Но ако вие почнете да водите една постапка, тоа ќе значи голема движење на постапката, ќе значи затрашување на мигрантот и на бегалецот, но тој не гледа дека не гледа некоја крајен исход или едноставно кога мигрира неговата крајна цел во мозокот е само да стигне до последната дестинација, Германија или Шведска или таму каде што ќе се чувствува безбеден и заштитен од системот. Македонија е само транзитна земја и тие се спремни за предизвиците, ги слушаат приказните на разни луѓе како многу тешко ги поминуваат, како да се свесни за целата тешкотија која носи миграциите и едноставно не сакаат ни да говорат за тоа што им се случува во текот на мигрирањето или во Македонија и, например, што се случило и се во кампот во Гевгелија, кога ќе дојдат во Скопје, пак се барателки на азил, се позаштитени, се обидуваме да комуницираме со нив, но едноставно тие избегнуваат бидејќи се плашат дека ќе влезат во други процедури, истражни органи, судство и слично, каде што нивното престој во Македонија ќе се одолжи. Едноставно се брза да стигна до крајната инстанца и оно што е најболното за нас како жени е тоа што тие прифаќаат дека се жртви, дека тоа е нормалната дека тоа е цехот на миграцијата. Ја прифаќа таа улога да била целувани, претепани, да киднапирани. Едноставно, кримчарите се безмилосни и, за жал, не гледаат начин дека тие се заштитени од државите, бидејќи кримчарите еве се уште функционираат без никакви гранични проблеми. Така да, она што сме го имале како искуство, кога ќе стапиме во контакт со нив, зошто не пријавуваме и ајде да влеземе во некоја постапка или слично, е стравот, дека нема да дочекат правдата, дека нема правда овдека. Или, например, кога сме имали искуство со жена мигрантка, рибарателка на азил, која што била жртва на семено насилство од страна на партнерот со која што мигрираше, тоа беше во 2021, иако Македонија тогаш веќе ја подпише и ратификува Истанбулската конвенција, одбива да ја стават во шелтер, во безбедна куќа.